Чекањето во долгите редови пред банките од страна на пензионерите, само за да си ја извадат пензијата, која води не само до загрозување на здравствената безбедност во време на пандемија, значи и изгубено време. Со цел заштита на пензионерите, но и враќање кон традиционалната исплата, од Македонска пошта информира дека повторно ќе почнат на пензионерите да им ги доставуваат своите пензии до дома. Оваа услуга ќе биде достапна за сите пензионери кои пензијата ја примаат на сметка во Халкбанка или пак во НЛБ банка. Со Македонска пошта, односно Пошта на Северна Македонија, се враќа кон граѓаните. Поверението, мисијата, традицијата, мора да ја вратиме со тим што е направен и каде што имаме многу спремено акции, каде што Пошта на Северна Македонија се враќа да го поврати поверението што го имаше во минатиот период. Свесни сме дека во изминатиот период пензионерите беа на едно ниво на си ја чека пензијата дома и така натаму. Меѓутоа, со ова ковид епидемија и така натаму, пензионерите беа најчести чекатели пред шалтерите или пред банките и така натаму. Да. Токму тоа Македонска пошта го нуде, каде што ние пред се ќе го заштитиме здравјето на нашите граѓани, а во согласност со нашиот акционен план ние ќе направиме логистичка поддршка. Илиовски е дециден. Имаат доволно капацитет за да се обслужат сите пензионери во регионот, односно не само во Струмичкиот микрорегион, туку и во Радовиш и Валандово, со подрачните единици. Опфаќаме ние, значи, општина Радовиш и општина Валандово, со сите населени места, над 33 единици на поштенска мрежа се под наша мониторинг и организација и така натаму. И ние сме сигурни во тоа дека најсигурниот начин ќе биде доставата на дом преку Пошта на Северна Македонија. Како што информираат од Македонска пошта, секој пензионер кој сака пензијата да ја добива дома, треба да потполни само формулар во банката.